Poštovani dámy i gospoda, dragi prijatelji, poklonici na likot i delo na našata Tina Bojađi. Ден во очи на годишнината од незината прерана смрт, собрани сме денеска овде да се подсетиме на легендарната пливачка, неповторлива спортистка, достоинствена дама и хуманистка. Навистина е горко чувството кога треба да се зборува за некој кој што навистина толку многу вредеше, а кој што замина од овој свет и кој што нам на сите ни остави така убави работи за кои што сите ние можеме да се гордееме. Го одбравме токму денешниот ден за промоција на оваа книга и на DVD-то од филмот Исправи се Делфина, затоа што токму пред една година, на денешен ден и токму во ова време во Обштината Карпош, ние се спогувавме од господијата Тина Бојаджи. Таа беше гостин на предновогодишен собир на борците од Народно-освободителната војна. Јас седев до нејзе, разговаравме и во еден момент ја замолив да ми ја даде незината трансакциона сметка. Таа ми вели, што ке ти е трансакционата сметка? И реков, да ти пратам честитка новогодишна. А таа ми вели, ами честитките не батуваат преку трансакциона сметка. Јас велам, ова ќе биде витаминска. Верувајте, ме прегрна толку топло и толку мило, што не можам да се сетам дека мојата мајка така ме прегрнала. Тој беше навистина драго. Меѓутоа, утредента на 29-ти наутро околу 7 часот, мојот телевизор беше вклучен и во еден момент видов in memoriam, а ти на Бојаджи, верувајте, нозете ми се пресекува. Се реков, дали ова можно? Дали ова стварност? Дали вака Господ требаше да не казни и Атина и нас, кои што сакавме, целото наше внимание кое што имавме да ѝ го подариме и сите проблеми што произлегува од материјална основа и материјална природа и се она што ѝ беше потребно како почит што требаше да го има нацијата према спортистот на векот, што планиравме да ѝ го дариме, односно да ја подржиме, можеше вака сурово да биде прекината. Наистина ми беше жал. Минатата година, на ова време, на ова место, на 3 ноември, господијата Тина ја прогласивме за заслужен граѓанин на Обштина Карпош. И тогаш реков дека како дете имав една енциклопедија на која што се имаше дел за пливачите и таму стоеше името на Тина Бојаджи, токму со оваа слика се секаја со жолто капче, како граби, негде низ некоја вода. И тогаш си велев, како ми изгледа таа девојка? Колку убаво име има? И верувајте, потајно, секогаш сум сакал, ако имам ќерка да се вика Тина, да го носи незиното име. Беше моја чест и моја задоволство, што ете, преку функцијата и работата што имам, да ја запознаам господијата Тина, да се потрудиме да се сближиме и да ја укажеме должно почитување кое и припаѓа на херој кој што го имаме од 20-тиот век. За жал се случи тоа што се случи. Ние овде нема да застанеме, незиниот лик и дело и натаму ќе го афирмираме, ќе подсетуваме на господијата Тина Бојаджи. Веќе имаме предлог која улица ќе го носи незиниот име во близина на незиниот доктор.